И он вежбаше, вежбаше, и од кога се навежба, он отиде кај на тие на брат му што му го скршија кичмата таа вечер, и му отиде и ги сачека еден по еден таму кај дрвото и му вика: „Зашо вие на брат ми му ја скршивте кичмата?“ А женската го гледаше и него и му викаше пред тоа: „Немој, оти и тебе како на брат ти ќе ти ја скршат кичмата.“ А овој му викаше: „Чим на брат ми му ја скршија кичмата, ја ќе одам на тие, на сите ја тие ќе им ја скршам кичмата.“ И он, кога отиде ноќта, му се врати сликата тоа како кога на брат му му ја скршија кичмата вечерта, и овој се наљути и пошо старецот што му беше учител го научи, го навежба, овој на сите им ја скрши кичмата и исто како на брат му што му ја скршија кичмата.